Преговорите за името ја подели експертската јавност во земјата. Дел од аналитичарите и дипломатите велат дека преговарачките страни се далеку од доближување на позициите по вчерашните маратонски преговори, за кои само во неколку реченици информираше македонското МНР, додека пак за други преговорите се во завршна фаза. Аналитичарот Лјупчо Ристовски вели дека преговорите одат тешко, а процесот за изнаоѓање заедничко прифатливо решение оди во погрешен правец. Тешко ќе одат работите, максималистичките позиции на грчката страна се уште се на сцена. И ми се чини дека тие непристојно ги подигнаа очекувањата на екстремниот дел од грчката јавност и сега тешко им е да ретерираат во тој дел. Ерго омне се илузија да се прифати. Апсолутно флагрантно, дрско и безобразно е мешањето во внатрешните работи на Република Македонија од страна на Република Грција со нивното континуирано инсистирање да ние го промениме уставот. Тоа се внатрешни работи на една суверена држава, земја членка на Обединетите нации. Тука се сите аргументи на наша страна. Нека не калкулираат со нешенелите сите заншипи и така натаму. Тоа е глупо, секој чепкање во пасош, во лична карта и така натаму е самоубиствен процес. Поранешниот амбасадор Нано Ружин вели дека иако Грција настојува за промена на устав, сепак тоа ќе биде тешко изводливо од македонска страна бидејќи ќе треба ново мнозинство во парламентот, а со тоа Македонија ќе изгуби уште една година. Оценува дека најдобро решение е меѓудржавен договор. Мислам дека веќе сме во некоја фаза како да е донесен финалниот епилог, име и така натаму. Мислам дека веќе повеќе се зборува за гаранти отколку за тоа што е прифатува, што не. А тоа значи дека грчката страна повеќе за собственото јавно мислење инсистира врз тоа да промената влезе во Уставот на Република Македонија. Предпоставам од наша страна, тоа е малку премногу тешка работа со оглед дека се потребни нови мнозинство во парламентот. Дел од експертската јавност во Грција пак како што пренесува грчкиот весник Катимерини, не ја исклучува можноста наскоро Ципрас да побара и предвремени избори за да го сврти вниманието од проблемите со кои се соочува актуелната влада, меѓу кои спорот со името. Весникот исто така анализира дека иако прашањето за името навидум делуваше оптимистички дека периодов може да се најде решение, сепак знаците не се добри и не најдоа на добар одек во грчката јавност.